Веќе долго време сте низ улиците, повеќе месеци во Скопје. До кога планирате да останете на улиците и што мислите каков резултат ќе дадат овие протести? Да, уште кога ги почнавме протестите од јули ова минатата година, стоеше во прогласот дека ќе продолжиме се додека не се исполнат протестните барања. Тогаш беа две точки, значи да се откажат од секакви носења одлуки, договарања, преговарања на штета на македонскиот народ и држава, и дека доколку не се откажат, ние ќе ги продолжиме и се што ќе биде донесено како таква одлука ја прогласуваме за нелегитимна, значи не ја признаваме. Тоа и сега го реализираме со ова петиција што е во тек, бидејќи за сите тие месеци тие воопшто не пројавија никаква добра воља, нели, да ги послушаат тие барања што се всушност на македонскиот народ, ние што го носиме суверенитетот во оваа држава, и почнаа да договараат ставајќи го на страна со некои структури, со некои земји, со некои влади и сојузи кои што не се тие кои што треба да решаваат за нашите проблеми и прашања. Така што ние продолжуваме, овој пункт е всушност кампус на бранителите. Да, и е 24 часа овдека отворен, каде што луѓето може да подпишуваат петиција. Сега има и изјави до собранието со кои што се одзема секој, значи граѓанин му го одзема своето право на представниците во парламентот да одлучуваат во негово име, има и таму нели точно како гласи таа изјава. Така што ова се граѓански иницијативи, и петицијата, и изјавата е граѓанска иницијатива која што народот фактички ја чувствува дека единствена сега во овој момент се става во одбрана на неговите интереси и права. Јас ќе се надоврзам околу се тоа што вие го кажавте, ни социјалните мрежи може да погледнете и вие како што сме моментално ние во живо, така се повеќе коментари има кои всушност се развива она меѓуетничка тензија меѓу народот. Ниту еднаш досега не чувме на овој на оваа говорница од овде или на друго место да повикате на смиреност од страна на двете страни, бидејќи ние проживеавме еден таков хаос на меѓуетнички тензии. Дали мислите дека ова може да предизвика да дојде до поразгорени тензии понатаму? Значи, мислам дека не знам колку сте следеле, но што од самиот почеток еве може да се видат, може и да ви пратам известувања што ги доставувавме до Министерството за внатрешни работи кога ги најавувавме протестите, и ви последниот е од 26.1. кога почна нели во саботата. Секаде стои ова дека тоа е миролјубив граѓански цивилизиран собир и протест против наметнатите непринципилни узурпаторски диктаторски геноцидни политики спрема македонскиот народ и држава. Ќе упатиме апел до граѓаните своето граѓанско цивилизациско право да го изразат достоинствено цивилизациски, и секој граѓанин учесник во овој мирен цивилизиран протест кој е од негово и во негово име да биде совесен, одговорен за себе и за другите, да го запазува и да не го нарушува јавниот ред и мир. Никаде од оваа говорница јас, односно во името на Сдруженијето на граѓани природба, на Движењето за цивилизацијски вредности и Движењето на македонските носители и бранители на државниот суверенитет, никогаш не сум говорела да подгревам да меѓуетничка омраза, туку напротив, секогаш нашата осуда беше насочена кон македонските представници во власта, затоа што тие не водат сметка за интересите на својот народ, значи на својата група на која припаѓаат. Така што и во претходниот повик кога беше за саботата, рековме дека една од тие причини носење на овој закон кој што го сметаме дека е нелегитимен, меѓу другото е и сепаратистички, значи дека ќе предизвика дополнителна дестабилизација и ќе разгори меѓуетничката омраза. Кое што ние сметаме дека постоела, дека политичарите всушност придонеле да се создава таква омраза меѓу народот, меѓу припадници на етнички групи кои што овдека живееле со векови заедно.
Значи ова е нешто што е предизвикано, му се наметнува на народот и некој кој посакува да има закрвување на тие луѓе кои што сме сите ние, реков и сега, дека сите ги преживуваме истите премрежија. Да, но пак ќе кажам овдека овие коментари кои можеме да ги прочитаме, а не се за во јавност, дефинитивно можеме да кажеме само дека има доста националистички коментари. И од таков основ прашувам дали чувствувате потреба да повикате на смиреност и да не се разгреваат тензиите, бидејќи сам последниот коментар говори тоа дека е доста со национализам, да живееме сите како што треба, да има добра. Да, значи сум изјавила и за медиумите, меѓутоа точно и на некои такви коментари дека ширам национализам и меѓуверска омраза. Значи ако е национализам да си го браниш своето право да живееш во собствената земја која што имаш единствена на овој свет, немаш друга резервна и да останеш тоа што си кога сакаат да те менуваат, да ти го сменат името, идентитетот, тоа не знам дали е национализам или е еден како да речам, еден порив натрешен за обстој. Значи собствен обстој не насочен против никој друг. А да се запрашаме дали од другата страна не се работи за ништење некое, за некаква, како да речам, непринципиелна поставеност на оние кои што тука живеат заедно со македонскиот народ, спрема тој ист македонски народ. Ке ве прашам, колку подписи собравте сега во иницијативата која се подпишува? До сега има околу 2000 нешто подписи, со оглед на тоа што веќе и во други градови има тоа да се преширува и ќе се подпишува, а таа оди електронски, значи онлайн може електронски да се подпишува. Каде точно? На change.org, страната која што е за петиции. Побаравте ослободување на за лицата што се преведени за настаните од 27 април, крвавиот четврток во Собранието. Врз која основа го побаравте тоа, со оглед дека имаше и повредени граѓани, имаше и повредени граѓани, но и новинари, како и пратеници од Собранието на Република Македонија. Така. Дали мислите дека секој треба да одговара за своето сторено? Да, сметам дека секој треба да одговара за своето сторено дело, но меѓутоа многу од тие приведени што сега се во притвор не направиле такво кривично дело, значи не направиле ниту мала физичка повреда, туку се обвинети по друга основа за тероризам, што е абсурдно, бесмислено. Делото не е тероризам, делото е терористичко загрозување на стабниот поредок, што е различно, да им објасниме само на нашите гледачи. Мислам дека јас не сум правник, значи не навлегувам во такви анализи, меѓутоа видовме дека за да се исполни тоа дело треба да има и други елементи што не беа присутни, туку сметам и лично се придружувам и на другите што го сметаат тоа дека и самите организации се организатори на или на тја иницијатива што одеше 2,5 колку месеци, се злоупотребени и на некој год тоа модело во прилог така да испадне, што е една, значи, провокација чиста.